вечер гледате Клик Плюс. Јас сум Бори Јањоманovски. Гостин вечер во Клик Плюс е министерот за надворешни работи Бујар Османи. Министре, добро дојдовте во Клик Плюс. На почетокот на емисијата би сакал прво да расчистиме, бидејќи вашето име се спомнува деновиве и се цитирате во врска со ова мисијата на Соединените Американски држави која истражува корупција. Е на ваша покана на владата или е иницијатива на официјален ваши? Не зборувам за конкретната мисија. Јас зборував дента на пресконференција дека барањето Соединените Американски држави да се активно вклучуваат во борбата против корупција е наше барање. Во рамки на стратешкото партнерство? Во рамки, да. Но не и оваа конкретна мисија? Не, конкретните мисии се во рамки на целата проактивност што имаат Соединените Американски држави. Од парите што ги даваат за експертиза, за обука, па преку конкретните мисии. Така да, ние не се мешаме во конкретните работи. Но волјата да има активно учество на САД, посебно јас го кажав тоа на прес, иницирањето на стратешкиот диалог беше во услови кога имаше несигурност по однос на дали ќе има почеток на преговори или не. И навистина постоеше страв дека можеме да останеме без преговори подолго време, без еден мониторинг механизам. Јас гледам дека се обидуваат да го спинуваат од типот зар ние не сме кадарни сами да ги решиме работите, па сега ќе ни доаѓаат другите. Не, јас зборувам за еден процес на мониторирање кој што го има Европската унија преку преговорите, меѓутоа го имаат, се разбира, и Соединените Американски држави преку можноста за пренесување на знаење, на искуство и тренинг на кадар и така натаму. И тогаш побаравме во стратешкиот диалог сериозно место да има и тој мониторинг на владење на правото, така го нарековме, дури предвидовме посебно поглавје владење на правото. И ова е сега? И сега срекна околност што и едното и другото се активираше и затоа реков метафорички дека тоа се двата крака на ножиците кои што треба да ја искоренат корупцијата. Јас мислам дека е добро што Соединените Американски држави се заинтересирани овде да има владење на право. Европската унија по дефолт низ преговорите тој процес сериозно ќе го... Околу тоа немало дилема дека они се заинтересирани. Да, ќе го мониторираат. Соединените Американски држави, тие пораки се во континуитет. Меѓутоа, плюс едно е важно, јас го реков на пресот, дека факт дека сме во на такво ниво на развој на државата кога можеме да си дозволиме фокусот на општеството да ни биде сега борбата против корупција. Па кој можеше да се разговара на оваа тема која имавме екзистенцијални прашања за државата? НАТО, односите со Бугарија, односите со Грција. Сега можеме да имаме таков комодитет да кажеме екзистенцијално си ја обезбедивме, екзистенцијалните прашања си ги решивме, меѓуетничките односи си ги хармонизиравме, во интеграциите сме добри, ајде сега да ја направиме државата како што треба, да воспоставиме владење на право, да се бориме против корупција, да се бориме за животната средина, за прашања за кои што навистина не можеше општеството да се фокусира. Тоа ми е логиката. Тоа се теоретски може да разговараме, но можело, може би, но не се фокусирало до сега, како и да е, а кога тоа ќе мора да се фокусира. Не, јас земав и реков и пример. Замислете еве утре да има, не дај Боже, да има некакви меѓуетнички тензии. Што ќе биде на вести главна тема? Мислите дека некој ќе збори за корупцијата, за некакви случаи на обвинителството? Добро, не дај Боже, или земјата може да има природна непогода. Затоа велам, ние треба да се сме срекни што имаме можност да се фокусираме на оваа прашање и да се обидеме да направиме прогресија. Не велам дека прашање мене кое ме вака љубопитен сум. Ако добро разбрав, на крај по многу спекулации што како ќе прави тој тим, се разбра дека уствари тие доаѓаат да се да видат како стојат работите овде за да додадат некои имиња на онаа црна листа на кој веќе има некои наши, вклучително и поранешниот премиер Никола Груевски, и тоа би било тоа. Да. Што малку звучи дека добро, ние ви зборуваме постојано за потребата за борба против корупција, вие слабо реагирате и сега ние ќе ви извадиме имиња да видите малце по конкретно што значи тоа. При тоа, не е исклучено и некои, бидејќи стои таму, поранешни и сегашни функционери. Да. Видете, мислам дека се сеќавате на извршната наредба на претседателот Бајден, кога рече Соединените Американски држави ќе ги следат тие што ги спречуваат важните процеси на Балканот, вклучувајќи, нели го, рамковниот договор, преспанскиот договор и
општиот развој, ако можам да кажам, или прогрес на регионот или државите. И тие, они тоа го прават во Босна и Херцеговина, во Република Српска, со Додик. Еве, последно имаше ставање на црна листа на висок, на главниот обвинител, мислам, во Босна и Херцеговина, поради влијание да не се решаваат одредени важни прашања. И за други земји, да, Хаити, меѓу другото. Не, да, и сметам дека тоа е комплементарна активност на активностите што секоја од државите ги презема. Затоа велам, не е доволен еден механизам. Се разбира, нашиот систем треба да си ја заврши работата за што е воспоставен и за што е платен. Европската Унија си има своји механизми на мониторинг. Земите, наши партнери, преку нивните амбасади, тие ги следат тие околности врз основа на тоа, создаваат мислење за владење на правото и се обидуваат да помогнат во тој дел. Соединените Американски држави, како најмокна држава во светот, се разбира, има повеќе механизми и затоа и нивното мислење има повеќе тежина и затоа еве го покренува вниманието на јавноста. Меѓутоа, не се само во Соединените Американски држави кои што внимателно следат што се случува. И тоа, не реков, не само на ниво на политиката, туку општо на ниво на општината. Мислите, прават вакви црни листи во земји, за корупција зборуваме, не за подривање на стратешки политички договори како Преспански рамковен договор. Зборуваме за корупција. Тоа значи, ја не знам која друга земја има политичари кои се корумпирани на црна листа на Соединените Американски држави. Се добро, се разбира, Русија, Република Српска, не знам, Буркина Фасо, Хаити и така натаму. Видете, корупцијата и ги подрива важните државни прашања. Меѓу другото. Подрива се. Да. Абсолютно. Така да може и во тој контекст да се види одлуката за тоа што се вика и нејминг и шејминг, она именување на тие што се корумпирани и на тој начин го попречуваат нормалниот развој на државата, меѓутоа и тие што конкретно преку политички активности тоа го прават. Така да не мислам дека има нешто спорно во тој дел, туку апсолутно комплементирање на напорите на државите партнери на Соединените Американски држави. И ние треба да сме задоволни што имаме таква можност да ги искористиме тие механизми и таа нивна подршка. Откако ја примив тоа порака од Вашингтон, која делува се, звучи сериозно, допрва ќе има одгласи, особено кога ќе видиме кој сек има на црната листа. Разговаравте ли во владата, што ќе прави владата за да оваа борба на корупција, оно, еве, се фокусира, како што викате, бидејќи се создадени услови да се фокусира, кои мерки, што поинаку ќе се преземе за да се справиме со таа една очигледно ендемска појава? Јас не можам да предпоставам дали ќе има, како ќе биде таа одлука на САД да именува на црна листа. И меѓутоа, Соединените Американски држави имаат точно предвидено што тоа значи по однос на луѓето кои што ќе бидат именувани. И тоа е забрана за виза за Америка, може нив не им е гале да дрели, да ќе патуваат, но ќе бидат именувани и озасрамени. Тоа што е целта на тој механизам. Видете, доколку се работи за политичари, мислам дека тоа ќе има доволно тежина за да влијае на политичките кариери на тие што би биле именувани. И со тоа мислам дека е една доволна една казна на тие што ќе бидат именувани. Дали тоа значи правни последици по однос на овде, тоа зависи веќе од паралелни процеси кои што се одвиваат овде, може да бидат индикација за некоја процедура која што може да ја покренат органите, меѓутоа нема тоа сигурно по автоматизам да придонесе да има правни последици дали од страна на не може би требало на нашите институции да прибават релевантни докази за да постапат така, да било кој начин. Може да биде индикација по допрен глас, меѓутоа тоа апсолутно нема импликации во однос на тоа како функционира правниот систем кај нас, меѓутоа таквото именување од страна на партнерска држава со тежината на Соединените Американски држави, со кредибилитетот кој што ги има кај граѓаните, мислам дека ќе значи многу за тие што ќе бидат именувани. Доколку ви објаснија ли вас малку повеќе околу оваа мисија? Што е, зашто е? Ние разговаравме. Кога, како? Разговаравме, се разбира. Беше амбасадорката на гости, беше во Министерството. Да, се видов јас пред некој ден, зборувавме и за овие активности и јас тоа што и го кажав на изјави, го кажувам овде, дека имаат апсолутно целосна подршка активно да се вклучат во тој дел, затоа што на вистина сметам дека
ова е период на кој што треба да се фокусираме на тоа прашање по однос на владењето на, на правото. И идеални се приликите поради почетокот на преговорите, поради стратешкиот диалог со Соединените Американски држави, вниманието кое што го има јавноста по однос на ова прашање, да се почне една поголема сензитивност на јавноста по однос на ова прашање. Јас не велам дека ќе го искорениме тоа за еден ден, дека ќе се сменат приликите овде, но една поголема ауернес на обштеството по однос на корупцијата, бидејќи тоа што јас го гледам, е едно чувство на неказнивост, не само на ниво на политиката, туку воопшто, реков и ќе го повторам, на секој шалтер каде што граѓаните бараат услуга од државата, од портир до највисок функционер. Едно чувство дека може да се помине преку тоа. Јас мислам дека лекот е нула толеранција. И така полека ќе се создаде таа култура на некорумпирање во општеството. Да, да доеме до нула толеранција, треба да бидеме сигурни дека нема назначување во, особено во органите на правосудството, по разни линии на политичко влијание. Како што е собнежот за обвинителот за организиран криминал? Па не знам тука баш тој пример дали е најсоодветниот. Па добре, рецимо, за тоа што... која споменав, американската амбасадорка, она е отворено израз еден така на свој начин. Види, ја имам еден сомнеш околу тоа. Поинаков став, јас човекот лично не го знам. Никогаш не сум ни чул за тоа што не сум ни имал прилика да имам комуникација со во делот на обвинителството. Меѓутоа знам дека кога го разговаравме законот, јас бев тогаш вице-премиер, како да најдеме начин, и тоа со поддршка од Европската Унија, за да нема никакво влијание. И се разговара различни опции. Ако го бира обвинителот за организиран криминал собранието, ќе има политичко влијание. Ако го бира обвинителскиот совет, ќе има политичко влијание. Како да направиме тотално да се прекинат конфликтот? Сами да се изберат. Ајде сами да се изберат. И тоа се направи. И сега спорењето за мене од перспектива на обсерватор на процесот ми е спорно. Знаете како е тоа? Како да им кажете на хирурзите, бидејќи јас сум хирург, па можам да коментирам, изберете го најдобриот меѓу вас, и они ќе изберат еден, и сега ние, новинарите и политичарите, аха, зошто тој го избравте, тој не е добар. Сега, кој сме ние да им кажеме на фелата кого избрале за прв меѓу нив. Така да, во тој аспект мене ми е спорна ова дебата по однос на изборот, освен доколку има индикации дека било процесот корумпиран. Па именно процесот е малку спорен, затоа што кандидатот никогаш не презентирал некаква програма и така натаму, од друга страна се што се или што работел порано, како. Се па се остави на спекулации дека на пример тој е човекот кој го завршуваше случајот со овој познатиот лик што се јавува во сите матни работи, Кичевец. Да, видете, но дали имаме индикации дека процесот имало проблеми во самото гласање? Тоа е една конкретна индикација, министре. Полнење на кути, гласање. Такви немаме информации, не спим. Зато, знаете, јас имам ваква позиција не заради тоа што сакам да го бранам изборот. Апсолутно немам ник. Туку заради тоа што знам, бидејќи бев сведок на донесување на законот. И буквално ја најдовме најрадикалната форма тогаш кога се разговараше на влада на каков начин ќе се избира, и тоа на совет на Европската Унија и на експертите, најрадикалната форма на деконекција со политиката, да им се даде целосно процесот на фелата, они сами да избираат на непосредни избори. И тоа се случи. И сега кога се отвори дебатата, реално на почеток беше, чекајте, зашто разговараме, заради етничка припадност, заради место на живење или заради тоа што процесот бил па за мене најспорна, министре, токму тој момент дека некој влегува и гласаат за него, бидејќи обвинителите не се будали, гласаат за некој кој не им презентира програма, и тоа е доволна индиција дека нешто има некое поместување во еден механизам кој инаку е парекселанс демократски.
Абсолютно. Не, тоа не е спорно. Абсолютно. И затоа велам, не можам да коментирам во тој дел, бидејќи на вистина... А јас се прашувам, бидејќи предпоставувам дека ќе бидете изложени на овие прашања и од страна на стратешките партнери кои се стијат на... Не, ама истото им кажувам, најдете ми по-демократски процес, освен на фелата, да им ја дадете целосната можност сами да ги си го избираат првиот меѓу нив. Еве, измислете вие еден подобар начин. Во Соединетите Американски држави знаете дека обвинителите и судиите се избираат на избори. Граѓаните бираат. Да, не знам да. Дали тука кога тоа би се имплементирало како би функционирало. Мислам дека во наши околности навистина е најрадикалното можно решение по однос на прекинување на влијание на политиката. Е сега, ако навлеземе зошто обвинителите така гласале 160 обвинители, мислам дека не сме компетентни. Не можеме ние да им кажеме на нив зошто го избравте. Тоа не го поставуваме како прашање, да, добро. Кога сме кај угледот на државата на меѓународен план по некои од овие важни, круцијални работи за дали, функционирањето на системот како партнери и така натаму. Каква е вашата проценка? Која е штетата која ја прави оваа афера во Агенцијата за разузнавање со тој пасош кој му е даден на Онишченко, кој е инаку човек на Путин, малтене, и на Црна листа, повторно на САД, и ние викаме се стратешки партнери и така натаму, а му ги подриваме на првата... Ете, голем удар за кредибилитетот на државата. Ние сме веќе членка на НАТО. Тоа значи дека подеднакво се споделуваат информации, безбедносни, важни информации кои што ги имаат партнерите. Тие треба да имаат доверба која ги споделуваат со нас, дека тие ќе бидат заштитени и нема да бидат компромитирани. И ние со ова покажуваме големи дупки во системот. И како очекувате утре они да споделуваат со вас некоја информација, ако така можат вакви флагрантни случаи да ви поминат низ решетото на системот. Тоа значи дека дупките во решетото ви се големи. Така да, мислам дека е... Но јас не мислам дека сега треба да разочаруваме, туку напротив, ајде да ја искористиме шансата и да направиме диагноза и просек. Каде се тие дупки? Како да рефлектираме и како да излеземе посилно. Тоа сега да ја прашам, дали како влада го изанализирате случајот, бидејќи се стварно она звучи доста патетично, нели суспензијата на еден од ланец на човек од ланецот кој не ја извршил проверката со стратешки партнери, а претходно сите други потпишале. Така што на ова ли ќе заврши целиот случај на таа суспензија или се работи на анализа, ме интересира? Јас знаете дека сум така повеќе години во влада, во различни позиции. Јас не сум видел потежок хиринг процес отколку баш за тоа прашање, во кој што сите поставуваат важни прашања затоа што се сите вознемирени. Сите работиме макотрпно да изградиме некаков имидж и наеднаш ти доаѓа таква бомба, ако можам да кажам, на имиджот и на кредибилитетот на државата. Меѓутоа, сепак треба да сме внимателни. Сега не треба под емоции, затоа што јавноста е премногу ни прави притисок, премногу е експонирано прашање и да донесеме одлуки кои што може да бидат избрзани. Сега се донесува првичните одлуки, се идентификуваа луѓето, сега ни треба сериозна анализа за да ја прошириме работата. Ова треба да ни биде индикација да видиме како системот функционира. И тоа ве прашувам, дали имате на дневен ред анализа, бидејќи дајте, не може како другите ставиле подписи и никој не видел и на крај настрадува еден човек кој не проверил, а тој човек не проверува, може би затоа што никој не изразува сомнеш, неговата функција е да провери доколку другите филтри имаат сомнеш. Да. Знаете дека е истрага во тек, која што се разбира ќе дојде и во влада како конечен извештај да врз основа на тоа се извлечат полки и решенија, но јас мислам дека ова треба да биде едно така подлабока диагноза на системот, вклучувајќи ги и пријателите и НАТО и земите партнери, за да од ова излеземе посилни. Ние нема да можеме да создадеме механизам кој што ќе спречи инциденти. Сигурно инциденти се случуваат и во Вашингтон, и во Берлин, и во Париз. Битно е
да нема системска подршка тие инциденти. Па ова личи по бројот на подписи да. И разни нивоа во администрацијата, буквално како да е системски подриена така. Целата служба. Затоа треба еден прецизна ренген слика на системот, особено на тој на делот кој што е важен во мрежата на кредибилитетот на НАТО и од тоа да извлечеме поука. Затоа сметам, ова го идентификувавме. Ајде сега да видиме да извлечеме поука како не само да не ни се повтори, туку да ја зголемиме отпорноста на системот. Оди ли Виктор Дибовски во Париз? Значи, агреман има добиено, меѓутоа за понатамошните процедури ќе се одлучи во комуникација со председателот и премиерот. И, има ли врска исходот од оваа анализа? Ке се чека ли таа анализа да биде готова да се утврдат точните пропусти? Видете, на крај пред упатување, односно откако сега е во фаза да помине на сослушување во Комисијата за надворешна политика во Собрание. Да видиме како ќе се постави Комисијата. Доколку Комисијата го игнорира ова прашање и не го поканува на тоа сослушување или тој хиринг да. Кој што е во парламентот, тогаш председателот има пракса да го... Да потпише да. Указ. Така да ќе чекаме како ќе се одвиваат овие процедури и ќе направиме политички консултации и ќе решиме што понатаму. На министре, уште една актуелна тема се овие закани за бомби, тоа веќе добива се поголеми размери, се шири надвор од Скопје. Денеска беше Куманово, се извинувам. Таргет. За што станува збор? Имате ли процека? Хибриди напади? Кој, како, од каде? Јас завчера бев во Подгорица и на пресконференција со Абазович го прашуваат што правиме со најавите за бомби во школите во Црна Гора. Црна Гора оди на онлайн учење поради истиот тип на пораки до училиштата за поставени бомби. И не е само Црна Гора, има и други држави во регионот. Значи, очигледно, нешто се случува кое што не е поврзано само со нас, туку на регионално ниво. И јас ние комунициравме за да го алармираме и НАТО, иако не е надлежност на НАТО, пошто е сепак полициска истрага за да види кој меѓутоа. Добро, на НАТО има механизми за хибриди. Да, има во смисла на поддршка на системот во однос на дијагноза на слабостите, нудење на средноручни и долгорочни планови, но нема такви тимови кои што би дошле да прават форензика за да откријат. Повеќе тоа може со други служби тоа да го направиме, но ние ги информиравме дека нешто се случува не само во Северна Македонија, очигледно што се случува и во други земји на НАТО во регионот, може да има и некаков друг хибриден контекст регионален. Така да, навистина, не можам да кажам во оваа фаза што се случува, особено поради фактот дека не е само нашата држава. Значи, а од НАТО се обративте во НАТО? Да, ги информиравме. Дека ги баше и околу тоа некои спекулации? Да, ги информиравме. НАТО реално не е адресата за ова прашање. Меѓутоа, ги информиравме поради оваа регионална димензија, затоа што бев изненаден кога во Подгорица ми кажаа дека буквално го прекинале образованието, преминуваат на онлайн заради тоа што има премногу дојави за бомби кои што мора да се прегледуваат на исти начин како што тоа ние го правиме. Поразговараме после за повторно за регионот. Но, да ве прашам, бевте во Грција, се видовте со вашиот колега Ден Диас, темата предпоставуваме преспанскиот договор, до каде имплементацијата на преспанскиот договор? Дали, што велат грците, дали оние табли кои иритираат Скопје и така натаму ги сменат со Северна Македонија? Што за бајби, предпоставувам и ние имаме... Реално, видете, една од темите е преспанскиот договор. Знаете, има еден погрешен впечаток дека преспанскиот договор е договор за името. Преспанскиот договор е стратешки договор за стратешко партнерство. И соработка со Грција, да. На 17 страни договор, 4 страни така се за името. Останатите се соработка во образование, одбрана. Граничен премин, отварање. Така да, такви се и состаноците. Преспанскиот договор во смисла на имплементација на името е една од темите да. Кои што се разговара. Се разбира, ние ги покренавме прашањето кои што тие треба да ги имплементираат, они ги покренаа прашањето кои што ние треба да ги имплементираме. Мислам дека имаме добар план, го следиме внимателно двете страни, полека градиме доверба, така да и тие останати џепови
кои што се останати во двете општества по однос на имплементирањето полека се препокриваат и свесни сме за сензитивностите и затоа внимателно пристапуваме двете страни, меѓутоа имаме силна волја за имплементирање на договорот, а се разбира палетата на соработка за други теми е голема. Например, денеска ги гледавме заедно бројките. 2018-та трговска размена Грција-Северна Македонија 800 милиони, 2022-та милиарда и 600 милиони. Тоа е 100% раст, тоа е дуг. И тоа е само почетокот на односите со Грција. 4 години, кога се уште има една инерција на старото време на ладни односи. Замислите кој е тој потенцијал, посебно со ова што го правиме со интерконекторот, со LNG терминалот и со граничниот премин и сите други аспекти на соработка. Така да, на планот со Грција можам да кажам дека сум задоволен. Они сега идат на избори следната година. Ке видиме како... Предпоставам нема да ги менуваат таблите до изборите. Па мислам дека тој предизборен период ќе биде... Треба... Во предизборни периоди обично двете страни сме сензитивни на... Министре, се подготвувате да преземете председавање со ОПС. Македонија е председавач, вие ќе, поглавно таа работа ќе водите, ќе координирате. Од јануари го преземаме. Каква е, имаме ли стратегија како председавач? Кои ќе бидат нашите иницијативи во однос на регионот? Кој е невралгичен или фрагилен, ако може така да кажам. Парадоксално, например, добиваме пораки од Европска унија дека колку толку на заспан процес на проширување некако се буди и паралелно со тоа некако во регионот расте нервозата. Имаме една незгодна ситуација во Косово која е наивица, што би се рекло, се оди под црвената линија. Имаме една ситуација која е исто така неизвестна во Црна Гора, каде што исто така бевте неделава. Босна и Херцеговина и така рад. Што, кои се вашите позиции во однос на тие некои отворени прашања во регионот? Само да кажам, прво, колко е важно што ние, мала држава, која што до вчера или се уште сме корисници на услугите на ОПСЕ, имајќи предвид дека ја имаме најстарата ОПСЕ мисија во државата, ние ја председаваме најголемата регионална безбедностна организација во светот, која се покрива од Ванкувер до Владивосток. Значи, три континента, 57 земји, милиарда и 300 милиони луѓе во рамки на овие 57 земји и ние ќе ја председаваме таа организација за една година. Ние плановите ги правиме, се спремаме веќе, две години се спремаме, меѓутоа плановите ни беа многу амбициозни, затоа што беа пред 24 февруари, пред агресијата на Русија во Украина. И, навистина, бевме сериозни да ги покриеме трите димензии. И политичко-воената димензија, и економско-еколошката, и она хуманитарната димензија на ОПСЕ, бидејќи карактеристика на ОПСЕ е дека, за разлика од другите организации, има сеопфатен пристап кон безбедноста. Значи, не само безбедност во воен план, туку безбедност преку владење на право, безбедност преку климатски промени, безбедност преку човекови права, преку слобода на медиуми. Значи, ОПСЕ ја има таа уникатност во својата концепција, дека безбедност не ја гледа низ призмата на трите димензии, од воено-политичката, па се до економско-еколошката и човековите права. И ние имавме приоритети во сите три, но 24 февруари буквално не принуди да имаме и алтернативен фокусот на Украина. Да имаме и алтернативен план. Нашето мото ќе биде луѓето пред се. Тоа значи дека нашиот фокус токму поради фактот што сме свесни што значи ОПСЕ на терен. Видете, јас сум пораснал како и мојата генерација имајќи ја со ОПСЕ тука. И знам што значи ОПСЕ во менаджирање на конфликти. Памтам што правеше ОПСЕ во некои кризни ситуации овде што се случува. Така да, ние имаме свесноста за улогата на ОПСЕ на терен. Нема друга организација која што има филд мисии, теренски мисии, како што има ОПСЕ. Има 13, од кои 6 Западен Балкан, има Централна Азија, има Молдова, има Азербејджан, Ерменија во тие така наречени протрактет конфликти. И затоа нашиот фокус сакаме да бидеме токму тоа. Импактот на ОПСЕ на терен,
во олеснување на животот на луѓето во конфликтните региони. За вашето прашање е легитимно и ние тоа си го поставуваме, дека сите од нас ќе очекуваат да се фокусираме на Западен Балкан. Не, ние го водиме опсе, како што реков, од Ванкувер до Владивосток. И прв приоритет ни е Украина, бидејќи Русија го стави вето на присуството на ОПСЕ во Украина и сега нема никакво присуство, ниту можеме да следиме што се случува, значи како да се вратиме таму. На конфликтот Ерменија-Азербејджан, на Транснистрија и односите на Молдавија со автономниот регион Транснистрија, на централно-азиските земји каде што имаме исто така како што беше меѓу Таджикистан и се разбира и Западен Балкан и шесте мисии овде. Косово, например, ја има сега со затварање на Киев најголемата теренска мисија на ОПСЕ. Не, добра, дали ќе имате политичка некаква иницијатива во насока на решавање на овие отворени прашања? Се разбира во рамки на позицијата на ОПСЕ. Тоа што е важно, например, дека во Косово ОПСЕ има доста кредибилитет како организација и кај мнозинското албанско население, и кај српското население. Така да, тој кредибилитет кој што не секоја меѓународна организација го има на терен, ние може да го искористиме и планираме да го искористиме. Но не само, како што реков, во делот на тој класично конфликт менеджмент присуство, туку ние ќе се и преку ОПСЕ ќе се концентрираме на владење на право во регионот, антикорупцијската политика во регионот. Сето тоа се поврзани делови на мозаикот на безбедност во регионот, тоа што ОПСЕ го предвидува. Така да имаме сериозна агенда, почнуваме на 1 јануари. Јас на 1 септември ги презентирав драфт приоритетите во Виена. Сега на 12 јануари уште еднаш веќе како председавачи и почнувам со мојата прва посета, тоа најверојатно ќе биде Украина. Сепак, колку не засега ова што се случува на Косово? Која е нашата позиција во однос на случувањето во Косово? Кој таму почнува веќе да се слуша оружје? Не пукање, но местење на оружјето. Да. Видете, се разбира, ние внимателно го следиме, затоа што ни се најблиски соседи. И Косово, и Србија. Секое случување таму ни влијае и овде и во поларизација на општеството, меѓутоа и во општата состојба на државата. Имаме дополнителна улога како членка на НАТО во регионот, исто така да придонесеме. Сега уште повеќе со ОПСЕ председавањето. Јас мислам дека тоа што има конкретен предлог на маса, како што е, например, германско-францускиот предлог, е веќе ставање во рамка на овој конфликт. Јас мислам дека... Постои ли опасност од војна? Не нова нестабилност или без конфликти? Видете, секогаш ваквите тензични состојби може да бидат злоупотребени. Јас едно знам дека статус-квото не одговара ниту на Косово, ниту на Србија. Единствено трети страни го користат статус-квото за да постојано си го одржат конфликтите и да може да влијаат на некој начин. Мислам дека треба внимателност од двете страни затоа што некогаш инфламаторната реторика лесно може да биде киднапирана и да ескалира во ситуации кои што потоа не можете да ги контролирате. И многу е важно и што зборуваме во вакви случаи, бидејќи лесно може да тоа да ја премине границата на само на реторика. Присуството на НАТО во Косово мислам дека е важен гарантор на мирот и даваме поддршка на овој диалог под посредство на ЕУ и на САД. Позицијата на државата е дека подржуваме сеопфатно решение, кое што, мислиме, во основа ќе го имаме и усебното признавање, но на крај интегрирање на двете држави, и на Косово и на Србија во Европската Унија. А што се случува во Црна Гора? Таму бевте исто, има поделеност известна меѓу владата, председателот? Црна Гора, да, реално јас имав средба и со премиерот, кој што е и вршител на должност министр за надворешни работи, и со председателот Джукановиќ, исто така и во функција на
нов председавач на ОПСЕ, за да видиме дали има ОПСЕ некоја функција, меѓутоа и како наистина искрени партнери на Црна Гора. Црна Гора беше и е еден фронтранер во европскиот процес. Црна Гора ни покажува што значи губењето на моментот. И затоа јас им зборувам, кога зборувам за уставните измени, велам најлошото што може да ви се случи во европскиот процес е да го изгубите моментот. Го губите компасот, многу тешко е да се вратите на нулта позиција. На нулта позиција. И Црна Гора, за жал, во оваа ситуација го губи тој момент, но мислам дека само со диалог помеѓу чинителите таму ќе може да се најде... Кој е нивото на поляризација? Политичко или има етничка димензија? Црногорци, просрби, срби и така натаму? Видете, од се помалку, но еве ќе бидам можеби нема да дипломатски да се поставам. Јас им го предложив нашето пржино како еден начин како да се надминат тие разлики, бидејќи што поминавме ние катедра може. бидејќи е важно регионот да се стабилизира, посебно во овој нов геополитички контекст, да не дозволиме слабости кои што може да бидат злоупотребени. Знаете зошто ве прашувам и за Косово и Црна Гора? Претходно ви напоменав, Европската унија од Тирана прати реално некаква порака, можеби не е онаква каква што очекувавме, но има една заложба за интензивирање на процесот. Прво ве прашам околу тоа. Како вие ја толкувате? Видете, да се каже нешто, а да, да се избегне конкретното или има на вистина некаква одлука во смисла на забрзување на тој процес? Самиот факт што Европската унија се слетава во регионот... Во Тирана, прв пат, добро, е да. Порака да. Само по себе. Мислам дека беше изборот меѓу Скопје и Тирана како последните позитивни приказни на ЕУ. Јас сум убеден дека 19 јули не само беше важно за нас, го спаси делно и образот на Европската унија и кредибилитетот на Европската унија во регионот. И сега Европската унија се разбира јава на таа позитивна приказна од 19 јули, првата меѓувладина конференција на Албанија и Северна Македонија, и сака да јава и да догради, да додаде на таа позитивна енергија и порака. И тоа е особено многу важно. Јас денеска тоа го зборував и со Ден Диас. Емпирички ние сме докажале дека европскиот кредибилитет е право пропорционално поврзан со успехот на регионот. Како слабе е овде, тука се јавуваат конфликтни наративи, тука забавува реформскиот пат, тука се ослабува владењето на правото. Така да и со тоа се ризикува не само регионот, туку и Европската унија. Добро, има ли померување во Европската унија? Семеве ова на ниво на семантика е да ваква е добро, да. Мислам дека има поголема свесност, посебно кај големите држави од Европската унија, има многу поголема свесност за значењето на регионот и за значењето на Европската унија во регионот. Видете, јас сум сведок во овој процес, веќе влегувам во 6-та година и го знам председателот Макрон и неговите ставови од кога е избран до денеска. Има многу поголемо убедување, поголем фокус на председателот Макрон како еден од важните лидери на Европската унија во таа еволуција на ставот на земите на Европската унија по однос на значењето на Западен Балкан. И кризата и војната во Украина, мислам дека додатно го заклучи тој нивен став дека не смеа да остава дупка во срцето на унијата. Но од друга страна се може да бидат да е цинично да речат еве ние сакаме го забрзаме, ама со Србија имаме проблем околу нели усогласувањето во на дворештата политика и односот на Србија кон Москва, тоа е едно, Црна Гора исто, мислам две земји преговарачи во кои тој процес е замрзнат и да сакате сега не можете таму да го потурнете. Да, ма тоа не е веќе вина на Европската унија. Добро. Доколку и ние сами си кочиме себе си, да не очекуваме дека унијата ќе не влече со сила да се интегрираме. Јас зборувам во услови кога ние ги исполнуваме сите критериуми, дали ќе има волја и
пречки кои што се политички од страна на Европската Унија. Мислам дека има многу поголема свесност да не се ставаат такви политички пречки сега, туку напротив да се стимулира процесот. Сега ни е шансата. Ние во важен момент се приклучивме на локомотивата, на позиција. Во многу важен и геополитички момент и важен момент на убедување на страна на Европската Унија. Сега единствено што може да се направиме ние и да се пукаме сами на нога, да го кочиме процесот, да го изгубиме моментот и може би сигурно на некои земји кои што свесни и за геополитичката ситуација, сигурно можат и да тријат раце. Но важно е дали кога ние ги исполнуваме критериумите, нема политички пречки. Исто така е важно за да има поголема енергија да се исполнување на тие обврски, што е меѓу другото и едно од главните улоги на тој процес на преговарање и тие механизми на европската интеграција. Треба да почувствувате од Европската Унија дека на вистина сака да се да не интегрира скоро. Например, отпадна она сугестија која имаш и во стратегијата за проширувањето на Европскиот парламент, каде се сугерира 2030 година, односно ова крајот на оваа деценија да се означи како некој период во кој тие процеси би се финиширали. Не мислам дека отпадна. Ние се уште ние како тентатив јар, или како да кажем, индикативна година за членство, ние 2030. И тоа свесно го правиме за да си ставиме рамка на нашата внатрешна динамика. Знаете, тогаш централноевропските земји и самата Европска Унија поставија неколку години нанапред, 2004-та, како година за членство. Така и тоа и Европската Унија... И тоа се реши така. И така се реши така затоа што создава психолошки ја фокусира енергијата во рамки... Затоа, велам, ако постои навистина воља, ја не мислам дека за бегање од... Не треба да се откажеме и да сме убедени и да веруваме во 2030 како година за членство на нашата држава во Европската Унија и такви треба да ни бидат плановите. Се разбира, ако можеме и порано, но јас мислам дека треба да остане и јас имам разговарано и со земји членки на Европската Унија и со самата Европска Унија во делот на комисијата, кои што велат апсолутно држете се за позицијата 2030 година, затоа што таа е возможна. На некако сте скептичен, така ве чувствувам и вас самиот, но некако го кажете тоа. Не сум, верувајте, не сум. За 2030 година, освен доколку сами не си ставиме пречки по патот. Кои земји имаат резерви околу забрзување на тој процес? Дали Германија и Франција се усогласени? Мислам дека како никогаш до сега има една конвергенција на ставови по однос на неопходноста да се даде кредибилитет на овој процес. Пошто они веќе се свесни дека прашањето на кредибилитетот на процесот веќе станува многу важно прашање овде. Знаете, луѓето веќе на процесот е како што знаете, самите на историско ниско ниво. На прашањето дали луѓето веруваат дека ова навистина ќе се случи еден ден. Мислам дека се поголема е свесноста дека треба да ги убедуваат луѓето дека се на Западен Балкан дека се сериозни во намерите да ги прифатат во Европската Унија и тој став мислам дека го има и Франција и Германија. Мислам дека такви се околностите во моментот да сега веќе зависи све од нас. Сега веќе зависи све од нас. Се надевам дека Република Бугарија нема да биде непринципијална пречка по патот, на тоа треба да работиме, јас себе работам. А во кој дел да биде пречка? Во делот на поставување на политички прашања во патот, кои што не соодвествуваат со... На преговорите. На самите преговори. Тоа не знаеме. Да, тоа е и, може би, маната на ова, на францускиот предлог. Не, нема врска тоа со францускиот предлог, туку на самиот процес на донесување на одлуки со консензус. По проширување. Тоа значи дека на секоја влада, во било кој момент, може да не му се допадне процесот и да каже, чекајте да ни поминат изборите, чекајте да дојдат следните избори, секоја, и да не се повикуваат воопшто на некакви си решенија. Но, велам, нема идеални услови за членство во Европската Унија. Меѓутоа, никогаш немало подобри услови ние сега да се фокусираме, да се покажеме и докажеме. Е, кога сме кај тоа, што правиме? Мислам, тоа се повторува од страна на представници на власта дека, нели,
верувате дека свестоста кај поединци во парламентот нема да следат партиска директива, туку по совести собствена ќе гласаат, ќе препознаат значењето на стратешкото значење на таа одлука за промена на уставот, но сепак министер не тешко е да се предпостави. Имате и Павле Трајанов, кој е партнер во коалицијата, кој вели ние не гласаме. Мислам дека полека сите ќе ја сфатиме тежината на прашањето во смисла на негубење на моментумот. И јас повторно ќе кажам, за жал, имаме таков пример кој што може да го земеме в предвид. Тоа што се случи во Црна Гора. Многу лесно ќе се случи кај нас, доколку ние не го искористиме овој ветер на нашите едра, за да продолжиме сериозно напред во процесот на евроинтеграцијата. Од секој тој пратеник ќе зависи и европската иднина на државата, европската иднина на семејствата овде, на индивидуите, на луѓето дали ќе може да ја планираат својата иднина овде или да се пакуваат, да се заминуваат надвор, ќе зависи од тоа каква одлука ќе донесат граѓаните, пратениците, во услови на неконтроверзни уставни измени. Уставни измени кои што на никој начин не прават штета на државата. Значи, тоа што Хрватска го направи пред членството во Европската унија, го отвори уставот и внесе 21 етничка заедница, ги внесе македонците, колку и да се во Хрватска, ги внесе албанците, тоа ние треба да го направиме во тој процес, да го отвориме уставот, како што се внатре ромите, власите, србите, другите, да бидат и хрватите, црногорците и бугарите. И сега заедни... и еврејската заедница и таква иницијатива има. Веројатно. Патен, и сега, заради едно тотално неконтроверзно прашање, треба некој пратеник да излезе и да каже јас ја стопирам европската перспектива на државата и индиректно им праќам на граѓаните, на младите, пакувајте се, излезете надвор, затоа што тука нема европска перспектива. Тоа ќе биде... Не, нема, Мицковски велики го преговара, повторно ќе го преговара договорот со Бугарија. Ама тоа се знае дека не може да се случи. Граѓаните ја разбираат политиката, граѓаните не ги следат односите и знаат дека ниту Преспа може да се преговара, ниту договорот со Бугарија може било кој некојаш да го преговара. Единствено они што може да прават е да одлучат да ја блокираат државата или да се вклучат заедно со нас да ги забрзиме процесите за членство кои што реално се можни во деценијата која што е... Мисле, кога ќе се стави тоа прашање на дневен ред за промената на уставот? Па, видете... Дека сега гледаме дека сите дневе, што се резервирани значи, и, и резервата е предпоставувам поради значи, јасната состојба во парламентот кај што нема 80 пратеници. Па да, што значи дневен ред? Затоа што првото гласање во процесот на три гласања бара 80 пратеници. Тоа значи дека кога ќе го ставите на дневен ред, веќе вие треба да имате обезбедено 80 пратеници. Затоа велам комуникацијата продолжува. Разговараат и нашите партнери, објаснуваат што тоа значи по однос на перспективата. Разговараат со кого? На, со опозицијата. Мислам дека со сите, и со пратениците, и со политичките партии, тие пораки ги даваат јавно, еве последното на Штајнмајер, на сите овие посети што се случуваат овде, јасни се пораките, идентитетот не може да е загрозен, сите го повторуваат прашањето на јазикот, подпишувањето на Фронтекс е доволен доказ дека прашањето на идентитет не може да биде загрозен во овој процес, тогаш зошто треба да се објасни зошто ја блокираме европската перспектива на државата за прашања кои што се апсолутно неконтроверзни и не се проблематични за било кој овде во оваа држава. Како ви оди со владата во Бугарија? Бевте со министерот средба, одбележување заедничко на Свети Климент, но доста дискретно, зошто? Видете, јас се обидувам да ја одржам таа комуникација. Очигледно, сега фокусот на јавноста е на други прашања, енергетска криза, внатрешни предизвици, но моја задача е тие односи постојано да ги негувам, бидејќи ако малку ги запоставите, ќе ви се појават како голем проблем утре и како пречка. И јас во последниот месец бев во Софија. Во Софија не само што ги сретнав министерот и премиерот, ги сретнав сите 7 лидери на политички партии во парламентот во текот на еден ден. На сите да им објаснам до каде е процесот,
и се разбира да ги слушнам кои се нивните ставови и очекувања по однос на процесот, бидејќи важно е да не дозволиме други да ни го градат наративот или да го наметнат наративот преку јавноста или преку комуникацијата со политичарите. За да таму договориме бизнис форум, за еден месец, тука да дојде министерот, да организираме бизнис форум со 150 компании и се разбира во рамки на тоа да имаме и заедничко чествување на Свети Климент. И мислам дека е тоа позитивен развој на односите помеѓу двете држави. Овие провокации од двете страни, например, иридентистичките изјави на нивните политичари сред Скопје, кои што имаат за цел само себе промоција и ние за жал преку премногу посветување внимание во нашата јавност, сушност им излегуваме в пресред на нивните намери да се само промовираат, а игнорирајќи го тој вистински однос кој што се развива, а тој вистински однос е милиарда евра трговска размена во текот на една година. Милиарда евра од небо не доаѓаат. Милиарда евра треба да имаат сериозна инфраструктурна поддршка и економска размена помеѓу двете држави. Така да, и по однос на, како што реков, иридентистички изјави овде, прашањето на нападите врз клубовите овде, се тоа обиди за киднапирање на нашата агенда. Јас се борам секојдневно да доминирам во тој наратив со Бугарија, наспротив сите критики што ги има врз мене, јас сум убеден дека е тоа наш долгорочен интерес да не дозволиме провокатори и луѓе кои што бараат себе промоција да ни го наметнат дискурсот. За жал, не знам зошто се толку атрактивни за наша јавност. Јас одржувам пресконференција за важни теми, 90% одзима изјава на некакви си маргинални ликови во Бугарија, кои што не ги знаат ни своите семејства таму, а тука ни се важна, најважните фигури во нашите медиуми или пак во нашата јавност. Не треба да го дозволиме, бидејќи си правиме контрауслуга на нашите интереси и на ги факторизираме во Бугарија токму нив. Некои спекулираат дека, мислам, само е ниво на спекулација, не може другачи како се покутува, дека ова американска мисија со Црнава листа некако се коинцидира и се може да се искористи како алатка за да се направи притисок во насока на уставните измени. Не верувам. Јас мислам дека отворено треба да ја имаме оваа дебата. Треба да опозицијата да излезе и да каже зошто сака да ја блокира европската перспектива на државата и да ги кочи преговорите за да државата влезе во сериозна криза институционална и во однос на европската интеграција за прашање кое што е апсолутно неконтроверзно. Нека излезат, нека кажат зошто, еве, нека им објаснат на хрватската заедница зошто се против хрватите да бидат спомнати во уставот. Нека излезат на црногорците да им кажат зошто се против, па и на бугарската заедница зошто се против да бидат спомнати во преамбулата. Да нема, ВМРО не вика дека се против бугарите, црногорците. Што е тогаш проблемот? Тоа е за инат принципиелен договор кој го ова нема врска, ова нема врска со договорот. Ова е прашање на уставни измени за да го отвориме уставот подеднакво за сите етнички заедници. Бидејќи ние немаме категоризација по однос на бројките, освен за 20%. Све што е под 20% нема друга категоризација. Зошто би требало да бидат останатите, кои што се под 20%, а да не бидат хрватите? Каде пишува дека до 3000 треба да ги има или до 5000 не треба да ги има? Затоа дајте да го отвориме за да бидат граѓаните подеднакво третирани. И апсолутно не може да има никаква последица по било кој, туку напротив, зголемува и подобрување на односот и лојалноста на сите заедници и граѓаните кон државата. Што ќе се случи ако нема уставни измени до крајот на мандатот на оваа влада по вас? Ако нема до ноември, нема да може да се одржи втората меѓувладина конференција. Која треба да ќе заврши скринингот ќе заврши билатералниот скрининг. Да, првиот кластер нема да може да се отвори без да се прават уставните измени. Ке влеземе во еден вакуум период, кое што ќе се рефлектира тешко во внатрешните динамики и, како што реков, ќе го изгубиме моментот. Губењето на моментот нема да биде исто како враќањето, после нема да биде толку лесно како губењето на тој момент. Хипотетички, ако ВМРО оди во изборна кампања со тоа дека нема да има промена на устав, можете како дојде да коалицирате после со нив?
Видете, ние знаете дека по однос на сега се треба се префрлам во кап под капата на Дуи, некако не, да, како да, министер да. За надворешни работи. Вие ги знаете нашите позиции по однос на трите договори. Дуи се смета како чувар на договорите. Таква некаква ние именувањето, ние чувар на трите договора, Охридскиот, Преспанскиот и договорот за добрососедство и сите тие што се против овие три договори не може да бидат заедно со чуварите на тие договори. Мислам дека е тоа основна логика, но на вистина во овој случај нема никаков аргумент зошто. Можете да бидете вие против францускиот предлог. Можете да бидете против договорот со Бугарија од 2017. Не можете да бидете против уставните измени. Добро, секако влада што... чекате 80 луѓе па да се отвори расправата во собрание или или ќе се отвори расправата за да видиме на што сме. Не, за да се отвори, вака... за да се отвори процесот на уставни измени ви треба двотретинско мнозинство во собранието. Значи, добро, за да... и самото гласање за тоа дали да биде на дневен ред, значи, дали да се отвори дебатата, за е индиција. Дали имаме да, но за да влезе процесот, за да се отвори процесот на уставни измени, ви треба две третини. Јас мислам дека, навистина, ова прашање не треба да го сведеме на партиски инет. Не може да излезе опозиција и да каже не знам зошто сум против уставните измени, но не заради тоа што Бугарија нас ни прави ова. Тоа се две неповрзани работи. Две неповрзани работи. Уставните измени ја докажуваат нашата отвореност кон заедниците. Тоа е нашиот белег. Во светот ние се препознаваме по односот на кон етничките заедници, по однос на интеретничката хармонија. Ние тој имидж го создадовме и ние со крената глава се движиме... Кој метод... Јас сакам да дознам која е методологијата. Ке проверите во собранието дали има расположение како предлог да се отвори дебата? Или кога... во јавноста, кога ќе отвориме дебатата за ово? Јас сум да се отвори... За сега, јас штама, се надеваме дека ќе биде, но како, што... Веде, знаете дека јас сум да се отвори дебатата што поврзо, затоа што обично овој процес одзима некаде и до 6 месеци. Треба да биде комплетиран до ноември, што значи дека веќе во наредните месеци ние формално треба да го почнеме процесот, што значи дека сериозно треба да го отвориме веќе прашањето. Јас ги знам, ги слушам ставовите на председателот кој вика да не брзаме. Меѓутоа, ние се разбира, треба и ние внатре да се координираме по однос на пристапот, но еве, го кажувам јавно, го кажувам тоа и на состаноците, дека треба отворено да зборуваме во јавност и ова да ни биде главната тема. Ајде да видиме што е проблемот. Но, со главни теми, министре, имаме и корупцијата, рековте дека, но очигледно сега пак ќе се загуши од јануари, очекувам февруари, уставните да. Промени повторно да бидат главни. Видете, така што... Антикорупцијската политика е долгорочна да. Тема на наредниот период, на наредната деценија заедно со преговорите. Ова е една адхок ситуација во наредната година, која што треба да заврши до ноември, но јас мислам дека треба да почне веќе обшествената дебата. Ајде да видиме за што сме против, што е проблемот. Нека излезе, нека каже некој што е проблемот, зошто ја ризикуваме европската имена на државата. Да не парафразирам. Нема никакви аргументи. Да. Јас не слушам никакви аргументи, освен аргументите заради тоа што Бугарија ова ни го прави, заради тоа што владата... не признава македонски народ, јазик и така натам. Тоа се некои позиции кои јас сега парафразирам, нели? Но имаат и подршка во јавност на известен начин. Не сум сигурен по однос на уставните измени. Министер, за крај, председавање со обсено, председавање и со јонско, јонско-јадранската повелба и иницијативата за соработка во да. Регионот и со тие две работи председавате. Што ново ќе донесете? Што, например, од јадранската повелба, што еве, например, оре, колко е значајна за нас? Да, видите, јадранската повелба се создаде за членство на земјите од регионот во НАТО. Така е, да. И БА-3, Хрватска, Албанија, Северна Македонија, тогаш Македонија, после се приклучи Босна и Црна Гора. Така. Косово, Словенија и Србија се обсервери. Босна блокира влегување да. На Косово во иницијативата. Но што се случува сега? Кога ние председаваме идната година, е се 20 години од воспоставување на Јадранската повелба.
ние ја наоѓаме, ги наоѓаме тие 20 години со 4 од 5 земји веќе членки на НАТО. Ние сакаме да предложиме нов стратешки концепт што понатаму. Што сега со регионот по однос на НАТО? Што со Косово? Што со Босна и Херцеговина? Што со Србија? Верувајте дека нашата нова меѓународна позиција е сосема поинаква последниве месеци и години. Ние наметнуваме теми веќе во регионот, чувствувајќи дека сме постигнале такво ниво на созревање и интегрирање на во меѓународните односи, така да чувствуваме дека е време да возвратиме на меѓународната зеница на регионот за тоа што ние го имаме сега. Така да ќе понудиме нов стратешки концепт за наредните 20 години во А5. Во процесот за соработка на Југоисточна Европа. Не знам дали знаете, но сите, речиси сите регионални организации на кои што заеднички ние шесте земји одлучуваме кој ќе биде директор, се блокирани. Знаете ли колку е тоа негативен имидж што го даваме пред Европската Унија? Европската Унија не гледа како ние не можеме да се договориме и ни остануваат 4-5 организации без директор заради наша неспособност да се договориме овде во регионот. Меѓу земите. Да. Епа, како ќе им докажеме на нив дека ние сме спремни за Европската Унија? Ние решивме, ќе се откажеме од нашето право да водиме некоја од регионална иницијатива за да бидеме чесен посредувач, за да го тргнеме од овој срам од регионот, кој што секој ден го покажуваме, покажувајќи неспособност да избереме раководител. И излеговме со предлог, со конкретни идеи, како да ги деблокираме регионалните организации. RCC е деблокирано, е блокирано, во моментот Косово и Албанија се надпреваруваат за првото директор. Место. Western Balkan фонд во Тирана е без директор, веќе повеќе од една година, затоа што не можеме да се договориме кој ќе биде. И така да сакам да покажам дека ние веќе имаме една нова улога. Ние го председаваме ОПСЕ, ние нудиме нов стратешки концепт за А5, ние нудиме начин како да се деблокираат регионалните организации за да го подобриме образот на регионот пред Европа. Кога го спомнавте ова, значи толку многу регионални иницијативи, министре, процесот за соработка, повелбата јонско-јадранска, берлинскиот процес, отворен Балкан. Има ли нешто од тоа што нахрани неки луѓето, знаете како банално име да слушаат за се тоа и се тоа нешто заглавено, нешто се состаночи, се одржуваат самити министерски состаночи, но никакви резултати не можам да почувствуваат. Не можам да кажам дека нема никакви резултати. Некој избрал дека постојат околу 72 добро регионални иницијативи. Тоа е може, да. Јас како ги гледам? Тоа се парчиња од еден мозаик кој што ја сочинуваат регионалната соработка. Секоја си има своја специфика и своја додадена. А зошто не се скоординираат? Например, мене ме прашуваат цело време каде и да одам Open Balkan, зошто влег... Викам, Open Balkan е едно парче од тие 72. Дајте да него покренеме тоа прашање како да е живот. Влегува ли Црна Гора живот... во Отворен Балкан? Има таму разлики помеѓу двата блока по однос на влегувањето, но сакам да кажам дека секоја си има додадена вредност, дури заради тоа што темата е толку актуелна, не знам, не тука во кај нас, меѓутоа во регионот. Ја дури метафорично им објаснив, викам, земете го планетарниот систем, ако овие земји овие иницијативи орбитираат околу Берлинскиот процес како еден чадор иницијатива која што се обидува да ги здружи и да ги синхронизира, но сепак секоја си има своја додадена вредност. Например, Western Balkan фонд, за која што малку знаат, е една иницијатива подпомогната од Вишеградската група на шесте земји со седиште во Тирана, која што финансира невладени организации доколку доаѓаат од најмалку две или три земји од регионот. Значи треба косовска и српска невладена организација да се направат проект за... Знаете колку е тоа позитивен, има позитивен импакт директно на теренот. Прво, преку самите луѓе во невладините... Но сега не функционира. Функционира, но тешко заради тоа што ние не можеме да се договориме кој да биде директор на Western Balkan фонд, затоа што Србија не и се допаѓа како Косово го пишува името кога аплицира кандидат од Косово. И тоа пред европејците создава сериозна штета на имиџот, кога ние ги им повикуваме веднаш после тоа, еден саат после тоа,
дајте приметене во Европската унија. Они ви кажуваат, вие не можете да се договорите за едни мали регионални организации, сакате да дојдете овде да одлучите за еднината на 500 милиони народ. Затоа, многу е важно и тука ние да рефлектираме по однос на тоа како се координираме. Јас ја лансирав и платформата Б6 на министри за надворешни работи. Успеав неколку пати да ги свикам, да ги соберам. Иде се потешко, но мене ми е важно дека нашата улога поприма нов облик во регионот. Ние сме единствената земја која што има нула отворени прашања со останатите 5 земји, има ноу-хау заради самото наше искуство. Јас велам, Северна Македонија може да ја земете и за пример по-лошо и пример по-добро по однос како се поставува по однос на своите стратешки цели. Го имаме тој белег и футпринт кој што сега можеме да го споделиме и нашиот модел на функционална мултиетничка демократија, нашата култура на диалог, култура на компромис, добрососедски односи, све е тоа беле кој што макотрпно сме го создале. Ние може да го подцениме, да го иронизираме како што го правиме. Меѓутоа, ние имаме сериозно добар имидж на меѓународен план и ние се обидуваме сега тоа да го искористиме преку практични, конкретни иницијативи. Не е лесно во една иста година да ги водите трите платформи, од ОПСЕ до CECP и А5, но мислам дека сега е времето да се покажеме и докажеме. Министре, ви благодарам што сте гостин во Диктус. Благодарам. Гледачи, тоа беше министерот за надворешни работи Бујар Османи. Ви благодарам за вниманието и догледање.